63-годишен виничанец вчера среде бел ден се обидел со возилото да прегази полицајци. Сообраќајната патрола, како што информираат од МВР, го стопирала возачот на возилото Сузуки Витара на улицата Ангел Винички во Виница во 12:15 часот. На дадениот знак на стоп палката на сообраќајните полицајци, возачот Г.А. застанал, но одбил да им даде документи, пошто го стартувал возилото и продолжил да вози. Во еден момент тој го свртел возилото и со голема брзина се упатил кон полицајците, кои сѐ уште стоеле на улица, со намера да ги прегази. Возачот на Сузукито бил приведен во полициската станица. Против него ќе биде поднесена соодветна кривична пријава, соопштуваат надлежните. Ова е втор инцидент неделава возачи да ја спречуваат работата на полициски службеници. Неделава 28-годишен пехчевец нападна полициска патрола на улица пред кафеана, откако полициските службеници го предупредиле дека мора да го отстрани возилото кое тој го оставил во погон на улица, а влегол во кафеана поради застојот што го предизвикал во сообраќајот.